Ужас, вика, ужас. Ужасни се условите под кои барате вашето тело да преживе, а ќе направите малку или ништо за тоа тело. Ќе опрочитате овоа, ќе кимнете со глава, демек разбирате нешто или ќе се пожалите, и пак ќе си се вратите веднаш на малтретирањето. А зошто? Зошто немате волја за живот. Односно, идеја збор дел. Ти текнува нешто, и кај тебе во глава е. Ко кажуваш, тогаш се збор и да. Превземаш акција и тренуваш кон истот. Многу интересен концепт у животот е идеја. Кај доаѓа идеја? Од кај е тоа? Те прашувам, не знам. Знам дека ме прашуваш. Се бањаш, не ми? И ти ми блицна, шо се идеи? Маичките одат доста добро и за таа цел се договориме да воведуваме нови дизајни од време на време. Имаме и два нови дизајна инспирирани од книгата Пирей. Овој што го носам јас е само на црна маичка овој дизајн, тој што го носи Томе е дизајн специфициран само за бела маичка. Цената е иста, нарачките се исти на Инстаграм профилот на Байкерот и Кросфитерот. Примо предајата се уште се случува во просториите на Кросфит Скопје и добивате бесплатен тренинг со секоја купена маица при примо предаја. Само донесете си опрема и најважно се чисти патики. Фала ви на сите што не поддржувате и нарачувате. Дисциплина. Кој нови... сака нови маици? Нови маички. Иста цена, исто све си знаете, you know the drill. Разговори со Бога по препорака на Жарко Димовски. Фала уште еднаш за Жарко. Книгата ние си ја прочитавме со Жаре и за мене овој пат освртот ќе се состои од листање на highlights додека читав. Како е highlights? Обележани? Као, да, ако ви е упишано, као... Забелешки. Да, кога ки си, ако некојаш така сте читале, со тоа маркер, што ви оставило впечаток со маркер, сте си го подвлекле. Епа, ја читав на Kindle и таму има опција, буквално, тачскрин, да си селектираш и да си стиснеш хайлат. И за денес решив некако така да ја поминам книгата, листајки си ги хайлайтсот, од додека сум читал. А инаку, самата книга е важно да напоменеме дека и самиот автор, иако тврди дека вистински разговарал со Бог и затоа е и така крстена, иако тврди, самиот автор сепак кажува не мора ти да веруваш дека јас стварно разговарав со Бог. Него, едноставно, читај го тоа што сум го напишал без предрасуда и дозволи сам да си размислиш за напишаното. Ти не си супер. За напишаното. И едно друго нешто што некако го прави како... Имаше моменти како го читам како да се правда зошто како да си наоѓа овакво си ги модификува дефинициите за да искочи дека не бе стварно разговарав со Бог. На што сакам, на што мислам, на што мислам кога кажа сите ние у ствари можеме и разговараме со Бог. Бог текогаш со секој во секое време разговара со нас. Секаде е дел од себе и ти си Бог. И... Да, Бог е во сите нас, Бог е во сите работи, Бог е во целиот во животот, во се. И сега, како да знаеш, како да препознаеш кога збориш со Бог? И дефиницијата што он ја дава, ако така земеме, па окей, добро тоа, што си зборил со Бог, стварно. Зашто? Затоа што највисоката мисла што ја имаш е од Бог. Најчистиот збор, највеликото чувство,
тоа е од Бог, а се друго е од некој надворешен извор. Што значи, ти која си медитираш, или која си размислуваш за нешто, или која пробуваш да си ја слушаш интуицијата, или такви некои моменти, која си длабоко сам со себе, најчистата мисла што ја имаш, е таа од Бог ти е искомуницирана. Најдлабокото чувство, таа од Бог ти е искомуницирана. И сега во тој контекст, окей, писателов седнал, во длабока медитативна состојба, размислувал и си ги добил така инспирирано зборовите во книгата. По таа дефиниција, добро, да, ти разговарал со Бог, окей, сваќаш. Да, да напоменеме дека не фаворизира ни една религија, дека нема врска да, со да. И креаторот на нештото. Е, са, во... И сега, ја ова не го кажувам као дека ми пречи или еве го хакнахме човекот или деме кај са ни продава овој. Окей, у реду, друже. Ја ки ти го прифатам и советот што го даваш на почеток. Ке читам без предрасуда. Дали ти си разговарал или не. Ја ке прочитам како дело да читам и ке си го прифатам. Си ги размислам концептите што ми ги споделуваш сам за себе. Мене ми се свиѓа, супер се... Та, реални многу. Дефиницијата за највисоката мисла, оно, тоа е Бог, добро, нека е тоа Бог, окей. Ама, кога го објаснуваше тоа, у хайлайт која сум стајал, многу ми се свиѓаше овој концепт. Како да разликуваш сега, која ти е највисока мисла? Која ти е најдлабоко чувство? Која ти е најчистиот збор? Како да ги разликуваш? Највисоката мисла е секогаш таа што содржи радост, најчистиот збор е тој што содржи вистина и највеликото чувство е љубов. Окей? Окей, тогаш сите разговараме со Бог. Ако ти си можеш да си се доведеш во состојба, да си ги пронајдеш овие во себе, ми се свиѓа тоа како концепт. Why not? Затоа што не можам да видам како ова не ти делува добро. Да, да. Ти верувај си што сакаш друго, ама за ова не можеш ни адвокат на ѓаволот да изиграваш. Ова нема апсолутно ништо лошо во врска со тоа. Абе, како на Джордан Питерсон примерот. Не знам дали е вистина или не. Луѓето што слепо се водат според Библијата, структурата на животот им е подобра, него ли луѓето што не се водат. Така е. Крај. Така е. Не навлагам, постои, да. Не постои. Да. Е, са, ја... Вилата и вредностите, тоа е тоа. Да. Да признам, малце сепак размислував дали на оваа епизода да искористам да дадам некоја своја позадина. Затоа што зборевме и за молитви, зборевме и за други слични мои така духовни патешествија, ама заклучив дека не е баш просторот за тоа сега. И затоа решив посебна епизода. Тоа ќе биде посебна епизода, затоа што стварно си поминувам низ еден преубав период од кога си го дававме New Year's Resolution, дел од мојата беше и молитва. Си ги тераш тие, by the way? Си терам, си еволуираат, имам многу убав увид, некако, некои... Ајде, чува, так... и за рикем за деке. Така што, ама не, стварно, евака, сакам и тебе искрено ти кажам, ми звучеше кога ја... Кога... А, зашто сакав да го споделам? Затоа што кога ја препорачав книгава, мислев дека ќе биде и прилика да си го уклопам и со тоа. Отија, ти ја препорачав минатиот месец и не ми беше читана која ти ја препорачав. Жарко ја препорача и ние се ја читам. Таму го ја искористи за да за духовниот отец негов. Да, он така ја збореше. Ама јас кога ја препорачав, мислев дека кога ќе ја прочитам, некако ќе ми се вклопи так. И во мојов личен пат. Ама не баш. Што нема прецизна религија која како што. Да, и некако, ај, нека си други ова... концепти зборува. Нека си ова book club. Да. А моето лично мислење, моите лични верувања на сите овие теми ќе ги искажам друг пат. Тоа е посебна епизода. Чи ова е уште една жаво повторам.
ова е нашиот осврт на книгата и не е наше лично уверување. Иако, како иако, што реков, супер концепти, некои од концептите се стварно, значи, највисоката мисла е таа што содржи радост, најчистиот збор е тој што содржи вистина и највеликото чувство е љубов, мислам, тоа е толку ништо друго ако не знаеш у животот, и ако само ова ти е вака водич низ животот, ти си, друже, просветлен. Баш. Е так, тоа се, тоа е еден мој вовет за како ќе пристапиме кон книгава. Ти рече исто некои... Имам што излеков неколку работи што ме оставиш да. Почеток. Саш, ја да почнам со хайлайтс. Да бе, слободно. Па јас ќе се надоврзувам ако се повтори. Да бе, да. Значи так, ја како ја читав, си подвлекував буквално некои ствари и еве шо како што сум подвлекол. И ми се свигаше следново, да го замениме зборот разговор со комуникација. Зборовите се ненормално лимитирачки и затоа Господ не комуницира само со зборови. Најчеста форма на комуникација му биле чувства. Многу legit. Многу сочувствувам со ова. Сочувствувам, дури не мора ни до толку високо да отидам за тоа да е да, на ниво на Бог и Господ. Јас стварно во праксата многу често кога разговарам со луѓе, вербалното не ми е ни пола од искомуницираното. Многу попривам јас од погледот, од енергијата, од тонот, од... Така што ова е стварно многу на место. Иако насловот се вика разговори со Бога, а by the way, овој хайлайт е реплика од Господ. Од таму е. Значи, ова авторот нешто прашал и сега Господ му одговара и ова е дел од зборењето на Господ според книга. И ово, ствари, Бог му го кажува на авторот. Као... Мудростите се од кој Бог зборува. Да, као, слушај, дај прво да расчистиме, да го замениме зборот разговор комуницираме. Со комуникација. Да, има и невербална комуникација. Да. Нареден хайлайт. By the way, кај сакаш убаци се оти, јас ти реков, си шибам по хайлайт. Не сум од вчера. 76-та, 7-ма, нешто такво ќе биде. Ано? Ако не и 8-ма епизода ова. Кај да е стотката се ближи. Чувствата се јазикот на душата. Проблемот е дали и колку сме спремни и научени да ги слушаме. Исто така е и со мислите. Мислите и чувствата не се исто, иако може да постојат во исто време. И искуства е уште еден начин на како комуницираме ние со Бог. Значи за тоа е овој хайлат. Дека имаш чувства, мисли и искуства. И ние како луѓе сме биле премногу фокусирани само на зборовите, а не и на искуствата за Господ. Значи кога го читаме зборот, чувствата се Божиот збор, кога го читаме, Библија или не знам што, кога го читаме Божјото Слово, премногу се фокусираме на Словото. Што е напишаното? То е напишаното, а не даваме простор и да искусиме тоа што е кажано, тоа што е искомуницирано. Тоа сум го ставил ко хайлайт, а сега само ти дао в као... Жаре убаво збореше тогаш, дека вика, јас ја читам 23 страни, па ја живеам. Е, така е. Така да валја тој концепт е, тоа е тоа. Значи, да искусува. Читам овие концепти и два, после тоа ги живаме на недела, пробуваш, па идемо дали. Благодарност е најмокината изјава што можеме да ја упатиме кон Бог. Мислам, на оваа тема милион книги си имаат напишано и ако уште треба ние да се докажуваме како да се има редовна пракса на благодарност. И, by the way, пред некое време си направив позадина на телефон со неколку quotes. Аха.
Па да не звучи премногу, ама life changing човеч. Стварно? Само за тоа што вака ја читаш цел 100 пати на ден те подсетува. Тај мене направи. Мојве се give anything less than your best is to sacrifice the gift. Ама зашто е ова со благодарноста за наредната изјава? Be grateful for the gift of life. For you have been created with the capacity to experience all that is. Кога јас ќе се сретнам, дали во оваа книга, дали во некој, дали кокан кој ќе каже, во секоја можна форма кој ќе се сретнеме со оваа идеја, со овој концепт, да се има благодарност, мене првото нешто што ми доаѓа е тоа. Го барам во себе, окей, добро, за што сум благодарен? И за тоа си го запишав. Активно го барам и го најдов и го запишав за тоа што вака ми дојде. Јас сум благодарен за тоа што осеќам дека ми е подарен живот и тој живот има капацитет да искуси се што може да се искуси. И ако го спакуваш така, колку бесконечен дар е тоа. И како да не си благодарен? The ultimate. Само за тоа што го парафразираш на тој начин, како дар, значи си, значи не, како? Не си го направил ти, ти го подариле. Да. Епа, ке кажеш фала? Ке кажеш? Ке кажеш фала на поклонот. И ова стварно, значи, ако има нешто што нас ни дарува живот, тогаш следствено да сме заблагодарени ние за тоа е стварно најмокната изјава што може да ја упатиме назад кон тоа нешто. И овој хајлайт, мислам, ја реков, ние нема многу да даваме наше мислење, ама со ова многу се соживувам. Стварно е така. Имаше еден цел дел за како ние со помош на сите разни религии различно, не, со самиот обид да го разбереме Бог, автоматски погрешно го разбираме. Да. Затоа што мислам сега тоа е кој знае колкава тема, не знам како, не знам ни како да навлезам, ама знаеш, самите религии кажуваат дека Бог е во нашата компрехенција, тоа е, не може да го да, да. Димензија длиеш во, во нашето искуство е тоа. Не сме капацитетни да го сватиме, видиме и разбереме. Да. Арно, ама па сите некако, затоа си ставаме човек. Да. Бел мантил, бела кос. Судел, не судел, те чека пекол, да, те чека ова, не те чекало, и знаеш, са, знаеш на што мислам, не ми се навлага. И некако таквото подмножество на сваќања се вештачки креирани од луѓето. Да. Ама ти прават да се, да луѓето се осеќаат како сега должни. Нели сега ние одговараме пред Господ, да, нашите дела вака, онака, демек сега он не гледа нас, и нели често атеистичките критики кон било какво Божјо entity се тие као, како мислиш ти, некој седи на небо и тебе... И те демне. И, те, и баш тебе он те гледа. А, и секој ден вака те гледа тебе. И демек сега во книгава, Бог му одговара на авторот, као уопште не е така, врска нема тоа. Многу повеќе од тоа било. И хайлатот што сум го ставил е, Бог го креирал процесот на животот, а од таму натака све ние си креираме. Така е. Тука можам да се вметнам со моите. Да, имаш, ајде. Нели кога му викај, па ако е Господ да ме толку добар и сета, зошто дозволуваш да се повредуваат луѓето? Зошто има војни? Зошто има... И сега овој вика, бе, ти кој имаш куќа, перфектно безбеден двор позади и ограда, децата ги пушташ позади додека ти седиш со пријателите, например, ги пушташ. Цело време демнеш, гледаш. Не, знам дека таму е безбедно. Деца се деца, знае да падне, да се удри, да се ова, ама
Никој нема те окриви тебе, е, за ти си лош, истото и тука. Вика, јас имам дадено услови и алатки. Е, така. Е, се, не може, ја, полиција да изиграм 24 сата, ти шо правите? Тој концепт много ми се свиеше и тоа е едно од честите, е па, зашто тоаш има војна? Зашто има да. Ова? Е, па, тоа... И тука имаше много концепт на... Јас тоа го сеем као реалистот, нели од оние хиерархија на мајндсети што кои избавуваат. Имаше реалист. Нема лошо и добро, мислејки за нештото го прави такво. Начинот на кој мислиме за нештото. Така. Значи самите ги етикетираме. Да. Хитлер мислал добро дека прави? Да. Евреите мислеа најлошо на свет, светот го осудувал. Од другата страна па они биле како наа, се добро или лошо? За кого како? Затоа тука и тој исто е тој концепт. Така да како ќе пресудиш, како ќе оцениш на крај, истото и со ова друго. Да. Еве ви, open world, па нема ли поубаво? Има ли поубаво тоа? Ти дава некој шанса. Еве ти го, процесот е направен. Трени. Да, бе, сам буквално вака никој на глава не ти стои. Искрата на животот ја креирал и сеа го. Имате се што ви треба. Да. За да, тоа избореш. За да си ја креирате собствената реалност. Сите алатки се дадени на овој свет. Тоа често се провлекуваше низ цела книга. Да, многу дека, повторувано беше. Да, дека мислата има креативна моќ. Дека ние луѓето сами си ја креираме реалноста и треба вистински да го, да го гледаме тоа, да го користиме како некоја си супер моќ. Често го имаше тоа низ муабетов. Е, као изговор. Е, па се. Као ја ви ги дадов условите, со стојките ви ги дадов, вика, утре да решите сите да нема глад повеќе, можете, утре. Ке нема. Од утре може да снема глад. Да. Од утре може да снема војна. Може. Од утре. Со стојките и условите ги имате на тацна, ама вие одбирате да не правите така? Да. Вие одбирате. Патот и што го тераше тој? Да. Така да тој. Ова, кога ќе размислиш, стварно е така бе, човек. Глад, мизерија, војни, чудо, ово, оно. Ама, сами, сега 7 милиарди народ у една вака свест да се ставиме, и еден, и да е едно. Па таа е колективно. Да е едно битие и вака во овој момент да реши, ај, од утре нема глад. Синхронизирани. И да се распредели све. Стварно, условите и состојките постојат. Постојат? Ама ние си ја креираме реалност. Во Африка умираат од глад, во Америка умираат од јадење. Да. Од храна. Да. Ехе, и тоа колку се фрлало таму, не знам колку беше. Да. Да нахраниш цел свет, не само Африка да нахраниш. Да, бе, баш за овој пример некој имаш израчунато, шетал таму по континерите позади маркетите. Значи можеме све. Са... Да, да, да. Дали сакаш? А, тука мислам дека ова папла жарко го одвои, дека секоја човечка мисла и акција се базира или на љубов или на страф. Да, тоа е концептот со двата поларитети. Све измеѓу е животот. И така, ја тука би додал... Таква акција е водена од љубов или од страф? Да. Да, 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 се базира на... Да. Ја тука би додал дека тоа е уште едно место кај што ние имаме избор. Дека... Точно, бафера од света. Е, па, да, затоа твојата фраза е поубава водена. Водена, ти ја водиш. Не водена, ти ја водиш. Јас ја водам. Затоа, да, затоа поубав е тој збор. Не дека се базира. Се базира, значи, ја, си го имаш ти. Не, не, не. Бил. Не. Ти си одбрал да водиш со љубов или со страф. Имаме заборавено како е да си сакан безусловно. Таква е Божјата љубов. А ние... Цело време пробуваме да и дадеме некаква овоземска форма. Така сум го ставил како хайлайт. Па добро. Ова е, ова тежи многу. Ова е стварно многу тежи. Многу длабоко е. Јаме заборавено како е да си сакан безусловно. Ама па безусловно сакан. Па и тоа е малце еден концепт што
се фрла така. Знаеш, погледаш колко многу имаш заборавено. Немаш ти да разбереш како личи. Се расфрлаат луѓе со тој концепт. Безусловно. Не може освен дете, ако е, не може безусловно или родител да го сакаш. Е па он вика дека може. Може у смисла не да се стекне, туку го имаш. Го имаш да. Па да, си да, ако способен детето да го сакаш безусловно, значи после. Не, и ти кога си бил бебе. И ти си родено бебе од прв ден и некој те сака безусловно. Ти знаеш како е да си сакан безусловно. Затоа што си нечие дете. Ти како бебе со свест што допрва се оформува, имаш познато ти е чувството да си сакан безусловно. Зашто ми е мене стаен хайлайтот, е тој впечаток ја го добив, оти он, са ја дека ги преведувам и ми се губи пола од смислата. Кажи го сега на англиски беше remember. Добро бе, да, добро. Ама, remember. Со цртичка. Као. Како, наврати се. Не сети се. Replay, да. Не сети се. Наврати се на моментот кога си го имал. Да бе, имаше Исус дека ги сака безусловно. Е, так. Сврти го другиот образ, тоа се концептите, да. Да, и за тоа ми е стајано дека, у ствари, треба само да најдеме начин како да се навратиме, ама ај врати се кога си бил леден ден. Епа тука тоа со неосудувањето, ама па сега некој тоа ко те зајаве, како да кажеме со сторот, ти се мешаат концепти малку. Да, ама можеш да замислиш како би било кога би било. Шта би било кога би било. Можеш да замислиш како би било кога сите така би сакале. Добро. Ени, мислам, тешко е да го замислиш, што ти првото тебе што ти тек. Пак е, зависиш од друг. Не можеш ли да замислиш како е? Некој ќе му се работа. Заебано многу е, заебано многу. Вика, има само една purpose, смисла, поента. Нели, сите бараме поента на живот. Ти ово ја даде. Господ му ја даде, у книгава му ја даде. Само една поента има. А таа е да ти и се што е живо ја искуси во целост полната слава. Нема ништо друго за твојата душа што да праи, освен да биде тоа што е душа, као не му се поврзани. Најдлабоката тајна е што животот не е процес на откривање, туку процес на креирање. Ама тоа више дека го спомнавме, затоа се испобуних малце. Дека ние си го креираме, нели, искуствата и животот, е најдлабоката тајна е тоа. Дека не откриваме ние, туку си креираме. И ова има смисла. Има смисла како да. Плюс. Имаше оно дека човекот многу се фокусира на физичкото тело што му е дано. Да. Душата е таа. Душата е таа што ги води работите. Кога ќе луѓето станат по-спиритуални, ја хранат душата тука повише. Да. Многу помалку затоа на материјалното сваќаат колку е небитно. Да. И како ја храниш душата, ти душевно, духовно се продуховуваш, стануваш поголем и у ствари тоа е една од главните цели. Ама, па баш наредниот хайлайт. Душата бара да искусува, не да дознава. Ти може да си знаеш за себе дека си дарежлив. Ама, да. Ама ако не даруваш, да, тогаш имаш само концепт у глава. Акција. Ако немаш искуството на дарување. Така е. Може да знаеш дека си добар, ама ако не правиш добро за друг, тогаш само идеја имаш у глава за добро. Епа, тука и те многу е, нова ми остани мене најголем печаток. Идеја, мисла, односно идеја, збор, дел. Идеја и мисла, идеја и мисла ми се воедно. Ти текнува нешто, и кај тебе во глава е. Ко кажуваш, тогаш се збор, и да, превземаш акција и тренуваш кој нисто. Многу интересен концепт у живота е идеја. Откај доаѓа идеја, откај ти доаѓа идеја, откај мисла.
оној light bulb момент, еурека или whatever. Од кај е тоа? Ова те прашувам, не знам. Знам дека ме прашуваш. И нема врска у книгата ова. Да, знам, знам. Точно знам на што. Како ради идеја? Те бањаш, не ви? И ти ми блицна. Те текнува. Што се идеи? Life form ли е? Па што ја раѓаме ние преку да, нашите да, акции или... Ја, знаеш зашто се смеам стало маици кога ги гледам? Добро. Секогаш кога ќе ја испринтам првата, ќе ја облечам, нели? Ќе се видам, ја викам, ова веше ке мену глава. Ова, нит дизайн има у глава, нит како ќе стои, не знам. Ама ми до идеја дизајнот да биде со дисциплина, например. Му викам на Вања, само да не биде на латиница, за да не мислат луѓево дека го имитираме оној брендот. А. Му викам, многу сакам да е на кирилица. Имав јас идеја да има у заграда, само у заграда стои доле дисциплина. Ја му го кажам, и му викам, think outside of the box. Да е дисциплина, ама да не подсеки. И он ми го праќа дизајнот што го носиш ти у моментов. Има, нели, со outside of the box, буквата е над врадова. Тоа е погрешка. Значи, се ова Вања, се ова ми ја праќа мене. Ми праќа и припрема. И ја му пуштам на Горан, Горан преспрема, оп, маицата стигнува, искача бомба, ја облега и се гледам. Викам, ова беше ке мену глава. Нема ни дизајн, нема ниш. Тогаш ми доаѓа, е, топ. И тие се моменти кога ми текнува на тоа, ама па си викаш, пичка у матер, откаде? Откаде? Мога ми се свиѓа што си копаш на така? Па си горд па, ако ќе идеја, ќе дојде до реализација. И сега од идеја до реализација, кога ќе го кажам или кога ќе го слушнам, многу подлабоко значење ми има, зашо е, не е туку такато. Ама мога ми се свиѓа што си копаш, ама па идејата откаде? Е па откаде? Ај од идеја веќе кога ќе тргнеш. Е па тоа викам што е? Е идеја, збор, акција. Затоа okay, ова ми влезе. Да. Е, ама и геј, некојаш идеја е само резултат од претходни асоциации. Значи мисли у главата се измучкале и сега нова. Има такви идеи, има не, такви мисли. Има такви мисли. Ама има и мисли и идеи што буквално со ништо не се поврзани и од негде се дојдени и тоа се многу често моментите што артисти, музичари, креативни луѓе, муза, што значи муза, геније, што значи джини, дух, геније, зборот потекнува од джини, духот на лампата, тоа е дух, дух некаков. Вон универзумот, на таков дух, на спирит, се мисли. Тоа е поврзано со гениалец. Гениалец е некој што смислува концепти што никој до сега не ги смислил. То ништо не било видено. Ама ги смислил или дух му ги дал преку муза на инспирација. Да, бе. И сега од каде? Од колективна свест? Power versus force? Да. Секое едно дело, мисла, збор оди некаде у некоја универзумска свесност и ние само се конектираме и даунлоудираме. Connect, да. Download, connect, download. Ама ако немаш... Ај нека ти текне нова буна. Тота во себе, ако немаш свесност за тоа, никад нема се конектираш. Никад нема да даунлоудираш. Да, леле, колкав процес е тоа, па да потегнеш. Ова се изнапишани, брат, милиони книги на оваа тема. Така што... И кои се изнапишани? Еј, човек, па 90% филозофија на ова се замарават. Бе, да, ма, знаеш, измисли нова боја. Аха. Сваќа же што зборам, како да ти дојде книги, бе, некој ги напишал, му текнале ги... ги искреирал живот дал на книга Петре Мој Андрејевски, пример. Филм кој ги искреира на Кристофер Нолан, Интерстелар, кај ти текнува на тоа, човече? Или има еден друг, многу беше јак, боре мене ми беше јак многу, The Passenger се викаше, со на Емили Блант, со ванземајци е нешто. Е, да, да, го знам. Кога им го јазикот која пробуваат да го провалат.
со такви едни кругови кои комуницира. А не е со Емили Блант тој. Не е Емили Блант, бе, како се викаш, а Лоис Лейн ја глуми новиот Супермен. Знам на кој мислиш. Добро, добро. Да бе, окей, што комуницира со Тайм Травел, што беше човек кој заврши филмот, на кој му, кој памет да ти текне ова да го креираш, да го направиш, бе? Или Lord of the Rings, нов јазик да измислиш. Кажи. Па, свет. Не постои тој. Едноставно се раѓа ти. Ние сме агентите на креација. Да, нели сите се Господ која вика, нели... Ако Бог е во сите нас, да. А ние сме процесот на креирањето, Бог креира преку нас. Е па има еден од наредните хайлайтс, кај беше тоа само дека Бог е тој што е вон универзумот. By the way, ова е од книгата извадено. И Бог не креира нас затоа што само преку нас може да ги спознае искуствата. Ние сме му агентите на искусување и затоа единствената наша поента е да искусуваме. Ама да креираме и искусуваме. И затоа преку нас так. Бог искусува. Као има пипци у секој и да. Влече само. Да. Добро. И јако. Па баш таму сум дошол. Бе. Бог се поделил себе на безброј делови за самиот да се спознае искуствено преку нас. На тоа се мисли кога се вели Бог е во сите нас. Ти го спомна ова за слободна волја. Значи, со дворот. Да, да. Он ти дал. Ти дал услови. Алатки. Дал алатки, ти дал состојки и сега ти имаш слободна волја. Вози, Мишко. Да. Тера е тоа. Оти ако он те креира да ти секако праиш само тоа што некој замислил да праиш, тоа што ти си робот. Ба дела живот. Тоа што ти немаш избор. Ако да. Те испрограмира со правила што прават само одредено нешто, ќе видиш програма. Тоа е нели кога се критикува божество или не атеизам или теизам ово оно и тоа е критиката со е добро бе ако не искренирал што не е направил сите добри демек нели тоа некад како критика е, имаш слободна волја ти до и контракритика на тоа е ако не направил сите добри тоа што роботи ќе направил вака не неговото праење е многу по долно, не, нема врска со нашиве површински ствари. Нема и тоа е многу смешно. Зашто тогаш има војна? Free will. Во коренот на секој проблем е што не се сметате себе си доволно вредни за Бог да зборува со вас. Окей, cool highlight. Пола од овие сум ги заборил, сега си се присекавам. Поентата и смислата не е да одиме некаде, туку да осознаеме дека сме и секогаш сме биле веќе таму некаде. Ти си и секогаш си бил и ке бидеш во моментот на чиста креација. Поентата тогаш значи е да го креираш тоа што си и сакаш да го искусиш. Кажавме више. Значи ова и он више почна се повторува. Да, се повторува често, ама да. Повторувањето е мајка на знаењето, така да. И ова ми се свигаше. Правењето е функција на телото. Битието е функција на душата. Да, добро. Телото секогаш прави нешто. Или го прави по налог на душата, или покрај душата. Телото секад нешто прави. Ама душата е вечно бидување. Да. Тоа е да се биде тоа што е, без оглед на тоа што прави телото. И не поради тоа што го прави. На твојата душа не е гајле што прешти за живење и кога твојот живот ќе заврши или не знам што ти со телото праиш. Твојата душа се грижи само за тоа што ти си додека правиш што и да правиш. Као има мал дисоцијација измеѓу ти, што си ти, и душата, и телото, и тоа тројството, и не знам што. За здравје, хайлайт,
дека дека секоја болест потекнува од премногу грижа, worrying. Модерно стрес. Да, стрес. Па тоа е стрес, да. Омраза е една од најоштетувачките ментални состојби. Го труе телото и ефектите се скоро неповратни. Кога тоа е оноа отровот кај тебе во организмот. Е, так, ти кога мразиш кога некој, мразиш, тоа не живее кај тој некој. Таа омраза во тебе живе. Да. Ти си пливаш у таа омраза. Отровот и у твоето тело. Да. Значи, грижа, омраза и страф заедно со сите други анксиозност, горчливост, нетрпение, недобрина, осуда и слични, сите го напаѓаат телото на целулар левел, на ниво на келија. Не е возможно да се има здраво тело под овие услови. Сите болести се креирани прво во умот. Ми се свигаше ова. Сега сваќам зашто сум го ставал како хайлайт. Некако ко ние да сме го зборели. Апла ми е таква, човек. Ама кажавме ли ние, или не кажавме на почеток на епизода? Па и двајцата доаѓаме денес, знаеш, да збориме за епизода, и двајцата викаме, абе некако ко све да ни беше очигледно со книгава. Не, па е, некои моменти... не ме извади од патики. Например. Да, не паднав на гъс, као стварно 90% некако... Супер се концепти за све како што е имало. Да, бе, као... Веќе виѓено познато. Дури као... Као што да, бе, шо прашува овој вакви дочи. Да, бе, да, као не ви е познато ова, шо не знаевте дека е вака. Така ми беше некако. И, која сме на тема тело, пак хайлайт за што сум стел, ужасно е. Ова Бог се обраќа. Не само на авторот, него кон сите нас. А на аудио не знаеш како се дере тој. Да. И ова со... Кара. It's horrible. The conditions under which тоа, да одма ти текнува. Е, позај, ја мора го преведаме, бате, и англиски и све. Како бе? Колку по-јако на англиски, ама ај, нема везе. Ќе пробам да го изглумам. А го чути нараторот на кај Белград. Да. Сварно јако беше, да. Horrible. Много јако беше. Значи, Бог се обраќа не само на авторов, туку и на сите нас, луѓето. Ужас, вика, ужас. Ужасни се условите под кои барате вашето тело да преживе. А ќе направите малку или ништо за тоа тело. Ќе опрочитате овоа, ќе кимнете со глава, демек разбирате нешто или ќе се пожалите, и пак ќе си се вратите веднаш на малтретирањето. А зошто? Зашто немате волја за живот. Ова е... Ваков Господ сакам. Ова е мојот Господ. Ова сум требал изгледа да додадам, ама добро ми текнува. Ова го кажуваше кога Апла за телото збореше. Дека не бива ништо од овоа ако не си го чуваш телото. Ја ова често си го сваќам како таа некоја чистота што човек треба да се ја одржува и физичка, и умствена, и духовна, да си бидеш чист некако. И физичка стварно подразбира да си го чуваш телото, да се храниш убаво, здраво, и ако не го правиш тоа, никад нема доеш ни до овие некои да. Мисли и чувства. Абе, во здраво тело, здрав дух. Како сам си ги, вака си ги запушуваш каналите преку кои треба да комуницираш за да ги дознаваш работеве. Така ми е некако. Си ги запушуваш, да. Да. И на крај ја завршува книгава, пак со едно обраќање. Кон сите кои што сакаат да комуницираат, да разговараат со Бог, слушајте ме и слушајте ме насекаде. Секогаш кога имате прашање, едноставно знајте дека веќе сум го одговорил. И потоа отворете ги очите кон светот, отворете ја душата кон светот. Мојот одговор може да биде секаде. Може да биде во веќе објавената статија, може да биде во проповедта, во молитвата. Може да биде во филмот што сега се снима, може да биде во песната што сега ја слушаш на радио. Во зборовите што некој близок ќе ти ги каже. Во срцето на ново стекнатиот пријател. Мојата вистина е во шепотот на ветрот,
джагорот на потокот, пукањето на громот и водата на дождот. Тоа е чувството на земјата, топлината на сонцето, привлечноста и така далее. Затоа повикајте ме каде и кога и да сте одвоени од мирот што сум јас. Ке бидам таму со вистина и љубов. Дали стварно разговарал или не, ова е така многу убава поетска реченица, што убаво е да си ја задржиш некако баш, баш убаво ми прави. Ја сега ќе, али добро, а е, како човек како разговара со Господ и Господ вика, you asked for, I gave you, бла бла. Која ми рече, зашто? Аха, да. Сега без звука. I asked God, why are you putting me through challenges? God said, because overcoming challenges grows your spirit and teaches your resilience. I ask, why are you making me wait so long? God said, patience is a virtue that cultivates wisdom and readiness. What's meant for you will come at perfect time. I asked, why are things so complicated? God said, complexity brings depth to your understanding and appreciation of life, to find simplicity in chaos. I asked, why can't I see my path clearly? God said, walking by faith, not by sight, strengthens your trust in the journey and the lessons learned along the way. I asked, why do people feel alone in my struggles? Why do I feel? You're never alone. The feeling is a call to connect deeply with others, recognizing the unity in all struggles. I asked, why is change so hard? God said, change is the process through which growth occurs, to make way for the new, even when it's uncomfortable. Така да, тоа е тоа. Ме подсети ова на... И од relationships има тука. И... Една од не до разбирањата со молитвите е кога човек се моли и бара храброст. Господ ќе ти даде предизвик. Да. За да излезе храброст. Како да ти даде храброст? Вака у шолја? У инекција. Кога се молиш за нешто, Господ ќе ти ја ситуација. Ќе ти ја даде можноста да го изразиш сега ти тоа. И да заслужиш. Да. Исто така имаше со, као приказна, хипотетичка, некој сакал да биде најголемиот генерал на сите времиња, не станува никош, умира и оди кај Свети Петар и му вика, ова класична христијанска прика, и иде и му вика да ме, супер, све, само едно прашање многу ме интересира, да ме, кој е најдобриот генерал на планетата? Јој, гледа, ти бе, глупчо, ако бе ја ни у армија јам работено, ни војска, ни бутор, јам само книги јам читан. Па колку пати ќе го одбиеш позивот за таа војна, за онаа, за она армија, за ова... Колку пати праќав луѓе преку различни circumstances, ситуации, да прифатиш да станеш, ама ти сите ги одбивек. Така да ти остана тој што никогаш не стана, ама ќе беш. Така да некаде тоа што ти е судено, ако не потегнеш, шо ако е? Тоа е, ќе останеш. Да. Така требало да биде, хипотетички. Да. Ја мислам дека авторов си се има и значително многу вакви филозофски, религиски учења, и он самиот си бил на некој душевен пат на себе спознавање и седнал автор како автор нешто да пишува и во тој момент на инспирација, тоа ти што го посочи на идеја што не знае од кај му е дојдена, он сам си ја има склопено во дефиниција за аха, очекај, ова ми е од Господ дадено. Кога што ги канализираат преку него само искачат. Така... А, па значи ја се разговарам вака со Господ, е па ја веа книгава. Така што тоа е тоа. Супер, супер концепчиња, топ. Си вреди, нормално дека вреди, мислам, се препорачува за читање. Која е наредна? Ете ја до тебе. Над Джонс Доктор. Па е, идеме на медитација. Па е, сега. Добро. Знаеш дека неам прочитано никогаш? А, знаеш како ја имаш прочитано? Знам. 60%? На Инстаграм, кај Рајан Холидер. На Инстаграм, на подкасти, на многу од мисливе се провлекуваат низ многу знам. Други приказни. Стојк. Ама, окей, кул, добро, наредна крига, Марко Аурели, медитацији. Марко Аурели е? Така е напишан.
Аурелиус. Маркус Аурелиус, Марко. Я не можам. Марко Аурелий. На нашки Марко Аурелий. Медитации, кој не е запознат, ова е еден од најголемите. Да. Ја имаш да си ја слушаш или сега да ја земеш? Ја имам. Си ја имаш, е па добро. Одамна ја. Да. Гладиатор филмот кој не го гледал, со Расел Кроу. Он е шефчето со белата коса, што да. Жоакин Феникс ја задуши. Ствари, ова е негови лични мисли, медитации, затоа се вика. Тој ова е дневникот да. Негов. Да, ова не е било пишувано ова, за да се да. Издава. Ова се негови мисли како он се осеќа во моментот. Сам себе си прави. И се смета за еден од најдобрите лидери во историјата на светов. Човек со толку моќ да не подклекне и да не... Да, да, да. Епа, наредна епизода за книга. Ај само, ај што ќе збориме книгата, ама малце и за, малце и за човекот и за Марко. Да. Маркос ќе треба да кажеме. Ќе кажеме. Да не го топиме сега. Да. Разговори со Бога, тоа е тоа. Поздрав, чао. Чао.